Граѓаните да не патуваат со патни исправи или лични карти кои претходно ги пријавиле како изгубени или украдени, апелираат од Министерството за внатрешни работи. Во текот на летната туристичка сезона зачестена е појавата на граничните премини во Европа. Наши граѓани да користат патни исправи кои претходно ги пријавиле како изгубени или украдени, а откако ќе ги пронајдат, се обидуваат да патуваат со истите, без притоа да пријават во надлежните служби каде се издадени документите, велат од МВР. Со оглед на фактот дека сите патни исправи и лични документи кои се пријавени како изгубени или украдени представуваат неважечки документи, истите се внесуваат во базите на Интерпол. При употреба на овие документи пред надлежните полициски органи на секаде низ светот, истите се одземаат и на граѓаните не им се дозволува продолжување на престојот во земјата каде се употребени. Стои во соопштението на МВР. Со цел избегнување на дополнителни финансиски трошоци за вадење патен лист во амбасадите на Република Македонија и пропаднати туристички аранжмани, граѓаните кои претходно ги пријавиле своите патни исправи или лични документи за изгубени или украдени, во случај на нивно пронаоѓање, задолжително да пријават во надлежните служби каде се издадени документите, апелираат од МВР.